Сите лидери на политичките партии излегоа со изјави по завршувањето на изборите. Иако не беа објавен резултатите, тие прогласија победа во неколку општини. Лидерот на Дујали Ахмет им се заблагодари на граѓаните кои покажале демократска култура. Шефаве те штабеве, штабе чендрор, карет активит политик те башкимит демократик пар интегрим. Сичке ми чиен фитимтар, фитимтар долем, еве ме кат процес, кат транзишн. Лидерот на БСА Билјалка Сами вели дека ќе работи како градоначалник на општината за сите граѓани без разлика која партија ја симпатизираат. Он си кюретар и аршам, си кюретар и аршам, мите тоа до тем ја кюретар и гид кюретарве дhe до пуној пар гид кюретарат памар парасиш пар кацинат и репрес, пар грахијен гат те товарат. Лидерот на Алијанса за албанците Зиедин Села на неговото прво појавување по затворањето на гласањето рече дека неговата партија победува во две урбани општини, Гостивар и Дебар. Не си коалицион Алијанса пар шиптарат дhe альтернатива шпалën фиторе нга раунди и пар në Гостивар дhe në Дибар, дhe комуна për cilët ne i fitoj, нга раунди и пар, ndërsa për 5 комуна tjera shkojmë me në раунд të dytë, фактикисht do të ketë балотаж. Христијан Мицковски вели дека новија избори победил народот и покрај сите нерегуларности и притисокот. Огромна победа на народот на Македонија. Ова е победа на младите, старите, мажите, и жените, христијаните, муслиманите, атеистите. На крајот излези и лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој пораша дека не е вистина дека губат, додавајќи дека на крајот СДСМ има повеќе општини од ВМРО од ДПМН. Вториот круг е пред нас. Убеден сум дека имаме мнозинство и повеќе градоначалници во повеќето општини во нашата земја. Мејндук Тачи призна дека резултатот не е добар. Умбесој се кто зјадешен шунт штира пр подешен. Не нук пранувам че да бим коалицион ме аскен, децили нук още и гачам че да мер парасуиш програмин тоа, ишим ведишем се јеми тоа ведмуар, меѓутоа тоа еш ние резултат капитал. Вториот круг за локалните избори ќе се одржи во роко 14 дена, односно на 31 октомври. Во вториот круг одат само двајца кандидати со најмногу гласови во првиот круг.